Велико Јоксимовиќ се пресели во новата вила, а дека се пресрекна со својата сопруга поради тоа, кажува изразот на неговото лице. Како и не, кога му требаше доста време да ја убеди Јована на овој потег, кога таа едно време беше против идејата да се преселат во куќата. Купивме куќа на сењак. Јована претходно беше против тоа, но се покажа дека можеме да ги продадеме нашите два стана и со некој кредит ние веќе како големо семејство да се сместиме во таков некој голем простор. Ние исто така имаме и двор и среќен сум поради тоа. Изјавил Жејко. Како што медиумите веќе пишуваа, Жељко и Јована одвоија околу 2,5 милиони евра за вилата. Куќата е огромна и сѐ е средено на начинот како што тие сакаат. Мебелот пристигна и сѐ е спремно за вселување. Коста, Срна и Ана ќе имаат свои соби, а исто така и Мина, ќерката на Жељко од првиот брак. Исто така постои и простор за дадилка и не може да се каже дали куќата е поубава навнатре или надвор. Јована беше најмногу импресионирана од огромниот двор, затоа што децата слободно ќе можат да играат и да уживаат, а бидејќи има голем базен, не постои сомнеж дека децата ќе уживаат. Открива извор за српскиот свет. Овие насловни страници не стивнуваат, па со оглед на тоа дека тоа е главна тема кај нив, нормално е да очекуваат прашања таков тип. Жејко и Јована Јоксимовиќ последен пат јавно се појавија на музичкиот спектакл во Белград, каде се собраа сите познати имиња на Балканот. На ова случување Јоксимовиќ се закити со две награди, за кои не можеше да ја сокрие среќата. Како сте? Дали сте добри? Добро е, како сте ви? Одлично, кога ве гледаме дека успевате, не една, туку две награди на ова случување. Добио сам две награде захваљујући. Може да ги видиме? Публици, наравно да да, то је колаборација и награда поп нумера. Јако сам срећан што сам пре свега овде, на крају због награда, јер је публика одабрала да добијем те награде. Српските пејачи се навикнати да бидат под лупа за сѐ што се случува во нивниот приватен живот. А што се однесува до Жељко, обожава да споделува детали за новата вила од 2,5 милиони евра. Јуче смо се преселили. Како е? Па, још увек смо у кутијама, слатко је и ето, надамо се да ћемо ускоро изаћи из кутија. Кога станува збор за голема вила, а двата љубовни партнери се зафатени во текот на целиот ден, кој ќе подготвува храна за најмилите? Па, ја углавном кувам ујутру. Покушат ћу да Јовану убедим да после подне, овај, почне да кува. А ако баш она не почне да кува, па снаћи ћемо се некако, наручит ћемо. На убавините им нема крај, па така и Тони Цетински му честиташе за работите кои му се случуваат овој период. Колега, честитам. Си добро? Добро, ти? Ево, добро е, добро е. Јована и Жељко фрлиле око на преубавата вила на ќерката и зетот на сопственикот на Делта, Мирослав Мишковиќ, со оглед на тоа дека има огромен двор со игралиште и базен, а сѐ уште преговараат околу цената. Со оглед на тоа дека ваква куќа во овој елитен дел чини околу 2 милиони евра. Коста, Срна и Ана ќе имаат свои соби, како и Мина, ќерката на Жељко од првиот брак. Имено последна информација од семејството Јоксимовиќ доаѓа од хрватските медиуми, каде открија детали од приватниот живот за кој јавноста досега не знаела. Иако Жељко Јоксимовиќ во неколку наврати истакна дека би сакал да има уште деца, сега изјавил дека тоа нема да се случи. Како што објасни тој, Јована со близнаците имала тешка бременост и уште потешко породување. Не можеме повеќе да имаме деца. Од нас сепак толку. Рекол Жељко за хрватските медиуми. Потсетуваме, Јована и Жељко го имаат синот Коста и близначките Ана и Срна.